И Македонија влегува во картата на нискобуџетната авиокомпанија Визер. Најавениот зголемен број на летови од аеродромот Александар Македонски предизвика потреба од изградба на оперативен центар во кој што компанијата ќе вложи 63 милиони евра. Визер во октомври во Скопје ја отвора својата 16-та база. Најмалку еден авион ќе биде закотвен на Александар Велики, со што Македонија ќе стане дел од мрежата на нискобуџетниот авиопревозник кој лета на 249 линии до 78 дестинации во 28 држави. Нашиот план е во следниве два месеца да отвориме нова база од земја од која ќе работиме, а тоа е Скопје во Македонија. Изјавил во Белград за српските медиуми Јожев Варади, извршниот директор на македонската фирма што веќе ја регистрираше Визер. Авиопревозникот ќе добие 5 милиони евра помош од владата. За ширење на своите операции ќе вложи 63 милиони евра и ќе отвори 300 работни места, како што предвидува потпишаниот тригодишен договор за субвенционирање. Инсистираме на вработување локален персонал, секако дека на почетокот имаме оперативни ограничувања и би морале да имаме пилоти од други држави. Ниската цена не значи лош квалитет и лоша услуга. Владата има исправен пристап за зголемување на авиосообраќајот. Други држави вложуваат стотици милиони евра во скапи компании без посакуван резултат. Од крајот на октомври во еден правец со вклучени аеродромски такси ќе се лета до Милано и Минхен за цени од 9 евра, до Дортмунд, Базел и Ајндховен од 13 и до Малме од 18 евра. Веќе воспоставените Лондон и Венеција остануваат, а од наредното лето можни нови дестинации се Брисел, Рим и Барселона.